По смртта на 13-годишното девојче, уште две лица со компликации од грип се борат за живот на инфективната клиника. На скопските клиники се хоспитализирани вкупно 55 пациенти, меѓу кои деца. Тројца од 17 пациенти на клиниката за детски болести се во сериозна состојба, додека 14 други пациенти се под надзор на медицински тимови. Вчерашните податоци се 17 вкупно пациенти на клиниката хоспитализирани со симптоми слични на грип. Не се сите пациенти со компликации. Имаше две деца хоспитализирани со потешка форма на бронхопневмонија од компликации. Понекогаш децата имаат миозит, болки во зглобовите, во мускулите, во коските, и едно дете со докажан енцефалит. Во врска со смртта на 13-годишното девојче од Скопје, лекарите велат од раѓање имала тешки хронични заболувања, а вирусот дополнително ја влошил здравствената состојба. Едно дете со хронична болест, со енцефалопатија и церебрална парализа, егзитираше како компликација, со пневмонија, како компликација од грипот. Детето е долги години пациент на клиниката, секако тоа е дете со хронична состојба. Сега со грип беше лекувано во тек на два дена. Во Институтот за јавно здравје минатата недела се регистрирани 3600 заболени, што е најмногу за една седмица. Според епидемиолозите, вирусот најмногу се шири во училиштата, а оваа сезона во земјава официјално се регистрирани и над 10 700 заболени од грип. Минатата година, поради компликации од ова сезонско заболување, починаа триесетина лица.